Почитувани гледачи, вие сте со регионалните вести на телевизија Кисименада, а во нив ќе гледате. Во Тетово се одржа тренинг за јакнење на капацитетите на јавните предпријатија, граѓански организации и активисти за превенција и спречување корупција. Лани до Комисијата за спречување и заштита од дискриминација биле поднесени 248 представки, поведени и 7 постапки по службена должност. Од почетокот на годината казнети 199 возачи кои возејќи зборувале на мобилен телефон и 179 возачи кои не користеле сигурносен појас. Во рамките на проектот Поттикнување на овозможувачка средина за пријавување корупција во јавните предпријатија во Тетово се одржа тренинг за јакнење на капацитетите на јавните предпријатија, граѓански организации и активисти за превенција и спречување корупција. Во Тетово денес се одржа обука која е дел од проектот Поттикнување на овозможувачка средина за пријавување корупција во јавните предпријатија, кој е финансиран од Американската амбасада. Целта на тренингот е зајакнување на капацитетите на јавните предпријатија, локалната самоуправа и граѓанските организации во полето на антикорупцијски практики, заштита на укажувачи и транспарентност и отчетност. Во изминатите неколку месеци работевме напорно за да подготвиме една студија во врска со транспарентноста на јавните предпријатија од 4 избрани плански региони во Северна Македонија. Денеска ќе ги презентираме тие резултати и дополнително ќе им овозможиме практични вештини и знаење на представниците на јавните предпријатија за да подобрат транспарентноста во нивното работење. Проектот е финансиран од амбасадата на Соединетите Американски држави и денеска покрај авторот на студијата тука со нас и професори на Правниот факултет во Скопје, како и представник на Државната комисија за спречување на корупцијата, се со цел да овозможиме и теоретски познавања, но и практични вештини како вработените да ги засилат нивните капацитети во овој сегмент. Ние ќе продолжиме и понатаму во текот на оваа година со дополнителни активности, вклучувајќи подпишување на декларација за транспарентност на јавните предпријатија во земјава, како и нудење на менторска подршка на оние јавни предпријатија кои што имаат потреба од надворешна асистенција, да напишат некој акт или нешто слично. Подготвени прашалници биле доставени до јавните предпријатија во 4 плански региони и од одговорите е направена анализа, односно студија за проценка на состојбата за постапување по пријави на укажувачи и транспарентност и отчетност на јавните предпријатија. Генерално во однос на заклучоците би ги издвоил зависно од аспектот кој што го третиравме во делот на пример на примената на Законот за заштита за укажувачи. Она што е видливо е дека од 43 јавни предпријатија на ниво на држава, само 3 јавни предпријатија имаат примерно пријави од укажувачи во период од 3 години. Тоа ни покажува дека јавните предпријатија не покажуваат соодветни капацитети во поттикнување на една таква средина во која што ќе ги поттикне потенцијалните укажувачи. Генерално тоа го гледаме и од мерењето на капацитетите. Многу малку јавни предпријатија имаат назначено овластено лице за прием на пријави. Уште помалку јавни предпријатија имаат обезбедено технички услови, зашто со правилникот кој што се применува во овој сектор се потребно исполнување на технички услови, скоро никој не нема тие технички услови, така да и тоа секако влијае на тоа што немаме пријави. Оно што е од интерес што би го спомнале, отсуството на контрола на основачите, односно локалната самоуправа во работата на јавните предпријатија. Тоа го гледавме особено од индикаторот дека многу малку советнички прашања, зашто советите на општините се действуваат во име на основачот и многу малку советнички прашања се поставени за работата на јавното предпријатие, соодветно во секој од општините. Така да тоа сакаме да го охрабриме и поттикнеме како контролен механизам за работата на јавните предпријатија. Следниот тренинг е закажан за на 26 мај во Скопје. Сите обуки се организираат во американските Катчиња.
Минатата година до Комисијата за спречување и заштита од дискриминација биле поднесени 248 представки, а дополнително поведени и 7 постапки за заштита од дискриминација по службена должност, истакна членката на Комисијата Весна Бендевска пред презентацијата на годишниот извештај за работа на Комисијата за 2022 година. Бројот на поднесени представки пред Комисијата енормно расте, со геометриска прогресија. Од 86 представки поднесени во 2021, бројот нарасна на 248 во 2022 година. Тоа е пораст од речиси 290%. И тоа е најголемиот доказ дека довербата на граѓаните во оваа институција секојдневно расте. Токму тоа покажува дека сме на вистинскиот пат да ја реализираме нашата стратешка цел и визија. Комисијата да биде препознаена како релевантен, кредибилен чинител во демократизација на ова општество, во борбата против дискриминацијата на секој граѓанин без оглед на нивните различности. Работната група што треба да ја подготви предлог иницијативата за измени на Уставот денеска едногласно го усвои деловникот за работа кој утре или задутре ќе биде објавен на сајтот на Министерството за правда. Можам да изјавам со задоволство дека деловникот едногласно е усвоен и дека од сега натаму веќе сите формално правни околности, елементи, проблеми и така натаму нема да бидат проблем со оглед на јасноста, прецизноста во истиот. Утре заутре вие можете тој да го видите и на веб страницата на Министерството за правда и можете да го оцените. Јас го оценувам како добар, го оценувам како основа која што дава можност за се она што треба ние понатаму да работиме, без да влегуваме во некои дискусии кои што ќе одолговлечуваат работата, а немаме многу време. Јас повторно ќе кажам и давам изјави неколку пати дека ние рокови некои немаме зацртани. Меѓутоа, она што е важно е треба да се имаат во предвид апсолутно сите оние можности кои што треба да ги искористиме за да може меѓународната заедница да продолжи да работи согласно нивната агенда во која што ние влегуваме. Денеска во Скопје беше одбележан 20 мај, денот на метрологијата, наука за мерењето. Пред присутните обраќања имаа директорот на Бирото за метрологија Авдел Селам Селами и министерот за економија Крешник Бектеши. Метрологијата е наука за мерењето. Метрологијата нема врска со временска прогноза, но го одбележува влијанието на мерењето врз нашиот секојдневен живот. Зошто е важна метрологијата? Точните и конзистентните мерења овозможуваат фер трговија, гарантират квалитет во производството и поддршка на иновациите. Точни мерења се функција на безбедноста, здравјето и квалитетот на живот. Овозможуваат ефикасност во примена на регулативите и ја зголемуваат конкурентноста на индустриите. Кој има потреба од точни и доверливи мерења? Индустријата, науката, медицината, земјоделието, трговијата, здравјето и безбедноста на луѓето, заштитата на животната средина, со еден збор, сите ние во секојдневниот живот имаме потреба од точни и доверливи мерења. Кој ги врши тие мерења? Бирото за метрологија, кој е орган во состав на Министерството за економија, со својство на правно лице, Бирото за метрологија е државна национална метеоролошка институција со надлежности дефинирани со закон. Истите ги опфаќаат областите на индустријска научна метрологија, законска метрологија, како и хомологација на возилата. Денот на метеорологија многу е важно да се наведе фактот дека како Министерство за економија, воедно и како влада во целина, целосно треба да бидат поддржани програмите, мерките, предлозите
првично што произлегуваат од страна на тие што се вработени таму, како професионалци, како експерти, каде што се вклучува секако дека и науката и со нивна соработка да се подобрат условите со кои тие можат да работат. А зошто ова го наведувам? Заради фактот што, како Северна Македонија, ние веќе сме почнале скрининг процес, каде што едно од најглавните поглавја е секако дека внатрешниот пазар, каде што влегува и квалитетот на производите, квалитетот на услугите, а воедно и заштита на потрошувачите. Во продолжение ви пренесуваме што регистрирала полицијата во Полошко во изминатото деноноќие. Вчера околу 8 часот и 30 минути полициски службеници на СВР Тетово, Оделение за внатрешни работи Гостивар, ги лишиле од слобода Сќ 25 годишен и Еќ 28 годишен од Прилеп. Тие се сумничат дека на подрачјето на Кичева биле инволвирани во одземање на возило, казниво по член 242 од Кривичниот законник и во други тешки кражби. По целосно документирање на случајот ќе биде поднесена соодветна пријава. Полициски службеници на СВР Тетово, Оделение за внатрешни работи Гостивар, вчера вечер околу 22 часот привеле 23 годишник од Гостиварско Дебреше. Тој бил баран по централна потерница врз основа на судска наредба за издржување на затворска казна. Лицето било спроведено во казнено-поправната установа затвор Тетово за издржување на казната. 32 годишник од Тетовско Боговиње вчера во 20 часот и 10 минути во СВР Тетово пријавил дека половина час пред тоа во близина на столарска работилница во Тетовски Порој физички бил нападнат од 60 годишник од Порој. Се преземаат мерки за расчистување и документирање на случајот. Вчера вечер во 23 часот 52 годишник од Тетово во СВР Тетово пријавил дека околу 21 часот и 30 минути во станбена зграда на улица Иво Лоларибар во Тетово физички бил нападнат од МН на кого му возвратил. Се расчистува и документира случајот. Од почетокот на годината па се досега полицијата во Полошко санкционирала 199 возачи кои возејќи зборувале на мобилен телефон. 179 возачи пак во истиот период не користеле сигурносен појас додека возеле. Од почетокот на годинава досега на поширокото тетовско подрачје биле санкционирани вкупно 199 возачи кои ги управувале нивните возила и зборувале на мобилен телефон. На сите кои зборувале на мобилен возејќи изготвени им се соодветни поднесоци и тие ќе се соочат со глоба од 40 евра во денарска противредност. За разлика од мобилните телефони, кои се повеќе и се почесто ги користат возачите, во периодот за кој станува збор возачите не секогаш ги употребувале сигурносните појаси. Во овој период биле санкционирани 179 ваков вид прекршоци, со напомена дека глобата за некористење појас изнесува 40 евра за возачите и 50 евра во денарска противредност за совозачите. Секторот за внатрешни работи Тетово повторно апелира до возачите да се воздржат од разговори на мобилен кога се зад волан, пишување пораки и слично и редовно да ги врзуваат сигурносните појаси, затоа што разговорите на мобилен или пишувањето на пораки во голема мерка го одвлекуваат нивното внимание и ја доведуваат во прашање нивната и безбедноста на другите учесници во сообраќајот. Врзувањето на појасите пак најмногу е за лична безбедност на возачите и другите во возилата, без разлика дали се патува на покуси или подолги релации. А бидејќи на Тетовско-Гостиварското подрачје предстои период кој ќе биде исполнет и со далеку поголема сообраќајна фреквенција на патиштата во регионот. Овој и наредните летни месеци ќе се реализираат засилени контроли и без исклучоци ќе се санкционираат сите констатирани прекршоци, напоменуваат од СВР Тетово.
Почитувани гледачи, тоа беше се за ова издание на регионалните вести. Ви благодариме на вниманието со кое не следевте. Пријатно!